Почитувани гледачи, добар ден. Петочно издание на Дневникот на телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Се зголеми цената на такси услугата. Куманово план ќе се формира наредната година. Атлетичарите повторно најдобри во државата. Со одлука на Советот, поскапува такси превозот во градот. Стартната цена на такси услугата се зголемува на 60 динари, а за секој изминат километар патникот ќе платја дополнителни 30 динари. Зголемувањето на такси превозот е набарање на Сдруженијето на такси превозници од Куманово. Заштитната цена на такси превозот во Куманово со одлука на Советот се зголемува од 50 на 60 динари, а за секој изминат километар патниците ќе платјаат 30 динари наместо 25 како досега. Председателката на Советот на Општина Куманово Атина Мургашанска информира дека цената на такси услугата се зголемува на барање на Сдруженијето на такси превозниците од Куманово. Во овие последни 7 години, откако ја задржавме истата минимална цена на заштитната цена и цена на 1 километар. Неколку пати беа покачени цените на горивата кои ги користат, потоа беа зголемени цените на фискалните апарати кои, и другите давачки спрема општината, спрема државата, а цената ете и од социјални причини и за да може да користат услугата повеќе граѓани остана иста. Меѓутоа во истиот ден кога носиме одлука за воредни мерки за намалување на загадувањето и кога сметаме дека сите треба да бидеме општествено одговорни и како граѓани и како стопански субјекти и да придонесеме за намалување на загадувањето, сметавме дека зголемувањето на 70 денари кои го бара Сдруженијето на таксистите негативно ќе се одрази во користењето на автотакси превозот, па и во нивните бенефити и профити, и некоја оптимална цена која членовите на Советот, речи се едногласно, ја изгласа, беше изгласана минималната цена да биде 60 денари, а цената на километар да се покачи за 5 денари, од 25 на 30 денари. Предлог одлуката за автотакси превоз на патниците во Општина Куманово вчера на седницата предизвика низа дилеми и прашања, не толку околу новата цена, туку повеќе околу барањето за издавање лиценца и потребната документација. Значи овде на секои 5 минути добиваме по нешто различно. Ве молам, обезбедете ни прецизни информации. Еве, на пример, ќе дојде некој во Општината, правно лице, и сака да аплицира, да поднесе барање за издавање на лиценца. Какви документи му се потребни да поднесе? И за колку, за кој временски период таа лиценца ќе биде издадена? Благодарам. Има од страна на Општина Куманово, има направено барање за издавање на лиценца на извод, и извод за вршење на автотакси превоз. Треба да има административна такса од 50 денари, уплатница од 3000 денари, и за секој извод по 600 денари. Значи, уште една уплатница со износ од 3000 денари во оригинал за платена административна такса и сертификат, и за секој извод од лиценца се плаќа по 600 денари. Уплатница за надоместок за користење на такси станица, тоа е по 160 денари на месечно ниво. Ако вади за период, да кажеме, за 2 години, нормалното од денот на поднесувањето платја за додека му важи лиценца. Значи нема повеќе ни помалку. Надлежните посочуваат дека цените за лиценците кои такси превозниците мора да ги обезбедат остануваат непроменети. Министерството за внатрешни работи ги известува граѓаните дека неовластината употреба на пиротехнички средства е казнива согласно Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, Законот за заштита од експлозивни материи и Кривичниот законник на Република Македонија. Неовластината употреба на пиротехнички средства, петарди, палење ракети и други пиротехнички средства со кои се нарушува јавниот ред и мир и безбедноста на граѓаните се казнува со глоба во износ од 200 до 500 евра. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат законските прописи и да соработуваат со полицијата. Доколку забележат лица кои продаваат пиротехнички средства и да ги пријават на полициски службеници лично или преку бесплатниот телефонски број 192. Апелираме особено до малолетниците да не употребуваат петарди, бидејќи тие представуваат опасност за нивното здравје. Стои во сообщението од МВР.
Од март наредната година би требало да започне да функционира јавното предпријатие Куманово план. Ова го истакна на вчерашната седница на Советот на Обштината градоначалникот Максим Димитриевски, одговарајќи на советничко прашање. Јавното предпријатие Куманово план би требало да започне да функционира од март наредната година, информираше градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски на вчерашната седница на Советот, на која на дневен ред беа советнички прашања. Имено советникот Драган Петковски од ВМРО-ДПМН го праша Димитриевски зошто доцни формирањето на новото предпријатие и кога ќе бидат изработени проектите кои требало да се реализираат оваа година. Како што сите знаеме и се сеќаваме, на почетокот на годината, во истиот овој совет, извршивме корекција на планот за развој и буџет на Општина Куманово. Со која корекција сфрливме многу предвидени изработки на планови и проекти за Општина Куманово за 2018 година. Со образложение дека во тек е формирање на предпријатие Куманово план и тоа предпријатие ќе се формира во првата половина на 2018 година и сите овие планови и програми кои што беа предвидени да се реализираат во 2018 година ќе ги заврши ова предпријатие. Градоначалникот на Куманово објасни дека е во тек постапка за обезбедување на потребните документи, а општината веќе и кадровски е подготвена за отпочнување на работата на јавното предпријатие Куманово план. Воедно е спроведена и постапка за наоѓање на техничко решение и обезбедување на простор. Паралелно со тоа беше спроведена постапка во рамките на општинската администрација, беше зголемен бројот на лица кои што од форма на волонтери поминаа во лица на современо вработување, стручно соодветно образовани, архитекти, градежни инженери и други лица кои што ќе работат во ова јавно предпријатие. И истите, верувам дека во тек на месец јануари, ќе бидат целосно ставени во функција во процесот на јавни набавки, да се доизврши набавка на потребни технички средства за функционирање на ова јавно предпријатие. Паралелно со тоа да се распише постапка за избор на агенција, која што ќе направи времени вработување на почетокот во ова јавно предпријатие, а подоцна истите лица кои што се потребни со одредени лиценци за добивање на лиценца на вршење на дејност од страна на Министерство за транспорт и врски на самото јавно предпријатие, а тоа е просторно-урбанистичко планирање и вршење на надзор, да се овозможи негова целосна функционалност. И веројатно претпоставувам дека тоа ќе трае во месец јануари и февруари и се надевам дека конечно ова предпријатие ќе отпочне со работа во месец март. Димитриевски потврди дека наредната година ова предпријатие ќе излезе пред Советот со конкретна програма, планови и активности. Учениците од гимназијата Гоце Делчев освоија второ место на 34. Државен противпожарен надпревар кој изминатиот викенд се одржа во Свети Николе. Во конкуренција на 7 првопласирани екипи од регионалните надпревари, Кумановската гимназија под менторство на професорот Драган Илиевски го освои високото второ место. Првото и третото место замина кај училишта од Скопје. Модната куќа Мона синоќа организираше модна ревија во македонската опера и балет. Присутните има можност да уживаат во колекцијата Есен-зима со некои детали од пролет-лето. Мона за неколку месеци ќе прослави 20 годишно успешно постоење и работа во Македонија. Во предновогодишен амбиент, Српската модна куќа Мона вчера вечер организираше модна ревија што се одржа на сцената на Македонската опера и балет во Скопје. Мона за неколку месеци ќе прослави 20 годишно постоење и работа во Македонија. Оваа модна куќа е една од омилените брендови на чанти, кожени додатоци и облека по светски трендови на македонската публика. Пред присутните синоќа беше представена колекцијата за есен-зима со некои детали за пролет-лето.
Новата колекција, како што изјави собственичката на Мона, Нада Момировиќ, минатиот месец, била промовирана во Белград. Нашем драгом Скопју, где смо више од 20 година, где смо уживали гостопринство како са ревијама и нашим колекцијама, тако и са нашим производима, кои се овде продају за саду три радње. Тако да увек нам је драго кад дођемо овде, увек се осећамо ту како код куће. I ova večerišnja revija i ljudi koji su prihvatili ovu kolekciju pokazuje da smo mi ovde praktično i domaći. Poslovanje ide pa ide, ali može uvijek da bude bolje, ali nije to najvažnije. Najvažnije je ono da smo mi tu prisutni i da smo uvijek dobro došli. Kako sa robom za koju se trudimo da prati svjetske trendove, da održavamo nivo kvaliteta, da uvijek budemo ono što treba, pa pokušavamo i sa cenama da se izborimo, iako je konkurencija veoma jaka, ali tu smo. Македонија е земја на сериозен економски потенцијал поради што им препорачуваме и на другите инвеститори да го вложуваат својот капитал во оваа држава, рече во своето обраќање собственикот на Мона, Ѓорѓе Момировиќ. Тоа се 20 година дивног рада, каде смо имали заиста една поддршка, пре свега потрошача из Македонија, а затим и свих осталих структура, и тоа нам е омогучило да сваке године постижемо све боље резултате на овом, у Македонији. Ми смо сватили да Македонија није само земља добрих људи, Македонија е земља озбилјног економског потенцијала и планирамо најозбилјније да у наредном периоду уђемо и у сферу туризма, односно угостителјства. Тако да и препоручујемо и српским и свим другим инвеститорима да треба да дођу на ово подручје, да ће заиста наићи на подршку и локалних власти, а оно што је и најважније, потрошача, овде постои една и куповна значајна моќ и да е ово едно озбилјно тржиште. Високиот квалитет и актуелните трендови ја прават Мона препознатлив српски моден бренд надвор од границите на Република Србија, рече на синокешната модна ревија амбасадорката на Република Србија во Македонија Душанка Дивјак Томиќ. Sa posebnim zadovoljstvom želim da naglasim da je ovogodišnje predstavljanje Mone u Skoplju realizovano u saradnji sa FON univerzitetom sa kojim je Mona uspostavila neposrednu poslovnu saradnju. Glavni korisnici ovog vida saradnje na FON univerzitetu su većinom mladi i kreativni studenti i njihovi profesori koji su u Moni prepoznali potencijal i korisno iskustvo koji su neophodni u izgradnji kvalitetnih budućih kadrova, posebno u oblasti dizajna, uključujući modu u najširem smislu. U tome vidim garanciju trajnosti i uzajamne korisnosti ove saradnje uz iskrene želje da se ona stalno obogaćuje. На модната ревија на Мона присуствуваа голем број на личности од јавниот и културно-уметничкиот живот. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека согласно со Законот за празниците на Република Македонија, 21 декември, петок, денот на настава на турски јазик е неработен ден за граѓаните припадници на турската заедница во Република Македонија. Истовремено, Министерството за труд и социјална политика на граѓаните припадници на турската заедница во Република Македонија им го честита денот на наставата на турски јазик. Кумановските атлетичари повторно се најдобри во државата. Ова признание пета година поред им го додели Атлетската федерација на Македонија. Повеќе на оваа тема во следниот прилог. Атлетскиот клуб Куманово повторно е прогласен за најдобар во 2018 година од Атлетската федерација на Македонија. Ова признание Кумановскиот клуб го добива пета година поред. Со признание за најдобар младинец се закити Милан Велковиќ, а Филип Колевски е прогласен за најдобар тренер. И оваа сезона 2018 можеме да ја заокружиме комотно и слободно како една успешна година за атлетскиот клуб Куманово. Имавме доста интернационални настапи на атлетичарите од нашиот клуб, на државно ниво, односно национално ниво, тука со години наназад. Еве, вие сте тука, не следите внимателно, можеме да се пофалиме, нели, со многу титули, први места, освоени купови. Ова година
сега не знам точно која година точно поред, ама мислам дека четврта година поред го освојуваме сениорскиот куп на Македонија. Тренерот Колевски истакна дека признанијата треба да бидат потик и за младите атлетичари. Едноставно доказ дека не беше случаен успехот што се направи од атлетски клуб Кумано една година или индивидуалци. Значи што ова веќе се случува со постување држени рекорди, со постојани настапи за репрезентација младински и сениорски настапи, машки и женски. Значи поставивме добра основа и се надевам дека понатаму ќе биде продолжено во овој начин, дека дополнително, нели, со овие млади дечиња ќе може да постигнуваме уште повеќе успеси. Атлетскиот клуб Куманово на државно ниво годинава го освои сениорскиот куп во сите три категории, машка, женска и севкупно. Кумановските атлетичари настапуваа и на балкански и европски првенства. Од клубот се надеваат дека и наредната година ќе го повторат овој успех и ќе продолжат да поставуваат нови државни рекорди. Во продолжение актуелните вести од Македонија. Граѓаните во 2025 година ќе можат со воз да стигнат до македонско-бугарската граница, но да стигнат до Софија или до Бургас ќе треба да почекаат уште две години. Овие информации ги презентираше денеска министерот за транспорт и врски Горан Сугарески по потпишувањето на договорот за грантот од Европската банка за обнова и развој, наменет за изградба на нова и реконструкција на постојната железничка делница Бељаковце-Крива Паланка. Изградбата на вториот дел од пругата, за чие финансирање се потпиша денешниот договор за грант од 68,6 милиони евра, треба да се гради 4 години. До крајот на годината треба да биде завршен изборот на изведувачот на работите кој ќе треба од следната година да ја почне изградбата. Македонскиот дел од железницата со Бугарија опфаќа изградба на три делници: Куманово-Бељаковце во должина од 31 километар, Бељаковце-Крива Паланка со должина од 32 километри и од Крива Паланка до Девебаир со должина од 23 километри. Поврзувањето со бугарската страна треба да биде со изградба на тунел во должина од 2400 метри на граничниот премин Девебаир. Вкупната финансиска конструкција на пругата кон Бугарија, проект почнат пред 25 години, се проценува да помеѓу 600 и 700 милиони евра. Владата на Република Македонија на денешната 109-та седница го усвои дополнетиот предлог буџет на Република Македонија за 2019-та година, усогласен соодветно на амандманите што произлегува од расправата за буџетот во собранието. Согласно амандманите кои дојдоа од владеачкото мнозинство и од опозицијата во собраниската амандманска расправа, во предлог буџетот за 2019-та година се направени дополнувања на буџетски износи во програмите за заштита на животната средина со фокус на за почист воздух, на локалната инфраструктура и на програмите за развој на планските региони, како и на зголемување на буџетската подршка за работата на дел од министерствата, агенциите, управите и другите органи на државната управа, соопшти владината прес-служба. Соодветни интервенции по собраниската амандманска расправа за дополнителни буџетски износи се направени и за дел на програмите на Универзитетот Свети Кирил и Методи. На денешната седница на владата се утврдени и насоките за нивелирање на платите во култура, зашто активностите треба да започнат од јануари 2019 година согласно буџетската динамика во предстојната година. Вкупните приходи на буџетот на Република Македонија за 2019 година се планираат на ниво од 210,8 милиарди денари, а расходите се планирани на ниво од 228,5 милиарди денари. Вака планираните приходи и расходи резултираат со намалување на буџетскиот дефицит на ниво од 2,5% од бруто домашниот производ или 17,7 милиарди денари во апсолутен износ. Премиерот Зоран Заев денеска изрази уверување дека ќе добие целосна подршка од пратениците за уставните амандмани и дека процесот ќе се заокружи околу средината на јануари 2019 година. Треба да поясниме на сите да знаат дека нема ништо скриено, дебатите се тие. Чесен пристап на имплементација на договорот од Преспа. Видовте дека имаме инклузивен процес и од албанската заедница. Ја вклучивме целата диаспора, го зајакнавме македонскиот идентитет. Верувам дека пратениците тоа ќе го подржат, што тие го предлагаа, а предходниот пат не гласаа во парламентот, истакна Заев одговарајќи на новинарско прашање по Националната конференција за децентрализација. Премиерот напомена дека законот за амнестија, предложен од Собраниското тело за помирување, е според препораките на меѓународната заедница и со него ќе се испрати јасна порака дека мешање во правосудството нема, ќе се разграничи што значат политички, а што судски одлуки.
Времето денеска во Куманово беше променливо облачно со услови за дошт, а дуваше југоисточен ветер. Максималната температура се искачи до 4 степени, а минималната беше 3 степени Целзиусови. За утре метролозите најавуваат променливо облачно време со услови за дошт, а ќе дува југоисточен ветер. Дневната температура ќе достигне до 9 степени, а утринската ќе биде до 2 степени. И тука е крајот и на вечерашниот дневник. Ви посакувам убав остаток од денот и пријатен викенд. До видување.